Инфлацијата на јаде овој декември бил поскап во однос на претходниот, пресметал Државниот завод за статистика. Според нивната математика, покачување на цените има речиси во сите групи на потрошувачи, и тоа: комуникации за 8,5, алкохолни пијалоци и тутун за 6,3, транспорт за 5,5, ресторани и хотели за 3,8, облека и обувки 1%, колку и рекреација и култура, мебел по куќнина и одржување 0,5%, храна и безалкохолни пијалоци за 0,3%. Она што статистика го пресметала на хартија, граѓаните многу добро го почувствуваа во пракса. За нив секое влегување во продавница е стрес, зашто цените се сѐ подалеку од можностите. Е, па поскапо е сѐ, шо правиме? Па имам и у пазарот забележено, и у продавниците забележено. Месото качено, тие работи, овоштето покачено, тие работи. Бензинот. Бензинот ојде он. Е, тоа е, па тоа е најважно. Шом оде бензинот, оде сѐ. Во исто време, статистика пресмета речиси идентичен процент на покачување на платите како резултат на пресметката на минималната плата. Ова значи дека инфлацијата уште во старт го изеде покачувањето, па математички состојбата е во најмала рака капа за глава.